убавите жени. Убавите жени во мојот народ, тие брзо прецутувале. Како цутот кајсија, како мајски јоркован. О, неправда! Тие им припаѓале на неизбрани мажи. Нивните коси дење сплетени во прцлиња, ноќе распуштени по градите и колковите. Нивниот постап на препелица набрзо го сопинала унечка. Нивната младост поменувала како мирисна липа што го одвева ветрот. Набрзо тие седнувале на порта, со наведната глава и издадени коленици, со нечујна издишка. Убавите жени, несрекните жени, тие брзо прецутувале, како цутот кајсија, како мајски јорко.